Изминатите 24 часа направени се 392 тестирања, а потврдени 44 нови случаи на коронавирус во земјава. По градови: Куманово 23, Скопје 12, Тетово 2, Битола 3, Струга 2, Штип и Прилеп по едно лице. Со ова вкупната бројка на дијагностицирани пациенти со ковид-19 денес изнесува 329 лица. Според местото на живеење, досега случаи на ковид-19 се регистрирани, и тоа во Скопје 176, Дебар 47, Куманово 47, Штип 15, Тетово 8, Прилеп 10, Струга 7, Велес 6, Битола 4, Охрид 3, Кавадарци 2. Во Гостивар, Крива Паланка, Струмица и Гевгелија се регистрирани по едно лице. Од 392 направени тестови во изминатово деноноќие, 262 се направени преку Институтот за јавно здравје, 26 преку Ветеринарниот факултет, 24 преку лабораторијата Биотек и 80 преку болницата Филип Втори. До сега се направени вкупно 3518 тестови на ковид-19. На Клиниката за инфективни болести и фебрилни состојби од ковид-19 починаа двајца мажи, едниот на возраст од 45 години од Куманово, другиот на возраст на 78 години од Дебар.